На кои хороскопски знакови ќе им биде полесно или потешко да ја напуштат таа нивна комфортна зона? На сите променливи знакови ќе им биде многу полесно да напуштат една комфортна зона и да идат напред во својот живот, затоа што овие знакови ги обожаваат промените во својот живот, а тоа е Стрелецот, Близнаците, Рибата и Девицата. Како што реков, овие хороскопски знакови ги обожаваат промените во својот живот и за нив ќе биде многу едноставно и многу лесно таа комфортна зона да ја напуштат. Е, сега, на кои хороскопски знакови би било доста потешко да се напушти една комфортна зона? Тоа се сите фиксни знакови. Тоа ќе биде Лавот, Бикот, Скорпионот и Водолијата. Значи, на нив ќе им биде доста потешко да напуштат една комфортна зона.